Такви се предпоставките, доколку договорот меѓу Турција и Европската Унија пропадне, а последните сигнали се укажува дека такво нешто е сосема известно, тогаш на Македонија, но и на целиот регион им се спрема нов мигрантски бран. Предпоставките на луѓето кои се запознати со оваа проблематика велат дека овој бран може да биде на димензии како овој што помина. Единствено, ако може условно да се каже позитивно во целата работа е што веќе институциите во држава, но и во регионот имаат какво такво искуство како да се справат со овој нов мигрантски бран. Дали ова ќе се случи, останува да видиме, ова се само прогнози. Јас во оваа тема денес разговарав со првиот човек на Легис, Јасмин Реджепи, невладината организација која е директно вклучена во справувањето со овој проблем. Така што, ако е спремна, може да ја слушнеме изјавата на Реджепи и неговите размислувања на оваа тема. Моменталната состојба, доколку се спочитува договор помеѓу Европската унија и Турција, ќе остане како што е сега во моментот, ќе имаме само спорадични влегувања на илегалци од Грција во Македонија, кои што ќе се обидуваат на разноразни начини со криумчари да влезат на територија на Македонија и да продолжат понатаму. Но доколку не се случи такво нешто, доколку Европа не успее да се договори со Турција, најверојатно ќе се случи вториот бран. И вториот бран ќе биде од прилика можеби малку помал, можеби еднаков на оној кој што ги имавме претходно. И затоа мислам дека сите ние и државите во регионот на Балканската рута и организациите треба да бидеме подготвени за едно такво сценарио, бидејќи предходно многу држави, многу организации беа неподготвени за првиот бран бегалци кој што ги снајди. Самата Европа беше недоволно подготвена и сега мораме да бидеме сите во приправност, да ги имаме сите ресурси и капацитети на готов за да можеме да одговориме на повторно доколку се случи вториот бран на бегалци. Нивната ситуација е тешка и сни многу неизвестна. Предпоставувам дека нивната судбина ќе биде решена со политичка одлука. Бидејќи Балканската рута сите знаеме официјално затворена, нивниот пат кон Западна Европа е дефинитивно сопрен, меѓутоа тие одбиваат да се вратат во Грција. Станува збор за 250 мигранти останати во Табановци и 150 во Винуј. Кои вие се оние најупорните кои што ги одбија сите понуди да се сместат во Грција во многу посоодветни услови од тие што моментално ги имаат. Станува збор претежно за жени и деца, бидејќи помладите и претежно и мажите поагилни веќе најдоа начин како да излезат од Македонија и да влезат во Србија и да го продолжат своето патување. Најчесто тие за тоа ги користат за жал шверцирите и легалните канали. Меѓутоа, да предлагам сега да слушнеме уште една изјава од Јасмин Реджепи, неговите размислувања како што треба да се направи за да се најде излез од ситуацијата и ќорсокотот во кој што се најдени овие преостанати 400 мигранти на територијата на Македонија. Тие моментално се без соодветен правен статус во државата. Не бараат азил за да останат, не може да се вратат во Грција, не може да продолжат понатаму легално. Голем број дел од нив замине илегално. Тоа што ние како невладен сектор го правиме е во секој наш состанок со европските дипломати, нивни амбасадори и политичари кои што доваѓаат со делегации во камповите, да бараме да ги примат, бидејќи не се работи за голема бројка. Кога може да примат 2015 година 1 милион 400 луѓе од Македонија или 800 луѓе од Србија, не е голема бројка. И сега посебно кога и до мене е расчистен, кога тие бегалци се повлечени надоле кон грчка територија, помали се шансите за илегална миграција. Мислам дека тоа што треба Европа да го направи да биде фер кон нив и да ги повлече, да ги соедини со семејствата кои што веќе им се наоѓаат на територија на Европската унија. Останува значи да видиме која ќе биде судбината на овие преостанати 400 мигранти. Сосема е известно дека нивната судбина ќе биде одредена со политичка одлука, секако не на нашите власти. Луѓето кои што се на Табановци, што ја знаат оваа проблематика, ја остават отворени можности и овие луѓе да побарат азил и да останат во Македонија, доколку под никоја цена не ги пуштат да продолжат нагоре кон Србија и кон Западна Европа, и доколку не сакаат да се вратат во Грција. Останува исто така да се надеваме дека договорот меѓу Турција и Европската унија ќе остане жив, така што тоа на некој начин ќе превенира земјава да се соочи со уште еден голем мигрантски бран.